Еден ист кандидат на различни огласи за вработување се пријавил со различна етничка припадност. Ваквите злоупотреби на балансерот ќе се надминуваат со законски измени, најави министерот за информатичко општество и администрација Адмири Малити. Не планира промени во процентите на балансерот, кој сега го содржи вкупниот процент на резидентното и нерезидентното население. Министерот тврди тоа е според методологијата од 2015-та. Кандидатот кој ќе аплицира за одредена работа, ако еднаш значи ќе селектира националност македонец или албанец или турчин или соодветна националност, нема да може да го промени како што е ситуацијата со МБГ сега, што не може да се промени, и со тоа мислиме дека ќе го средиме. Што се однесува до процентите, методологијата останува иста што е од 2015 година. Методологијата на која се повикува министерот посочува единствено дека при распределба на вработувањата треба да се земе предвид процентуалната застапеност на припадниците на заедниците од последно спроведениот попис, но не е посочено дека тука треба да бидат вклучени и нерезидентните жители. Ова беше спорно и за статистичарите кои посочуваа дека сите планирања во државата се вршат врз основа на резидентното население. Алити ветува и деполитизација на администрацијата и вработување по мерит систем со измените на законите за вработени во јавниот сектор и за административни службеници, кои се на јавна расправа. Во постоечката законска рамка има таков вакуум што им дава можност на политичките партии да вработуваат нивни послушници, значи има систем каде и без тестирања и без соодветни документи може да се вработат во јавен сектор, и тоа ние значи сега сакаме да го коригираме. Професионална администрација не може без да се професионализира раководниот кадар, одговараат синдикалците. Овој процес го кочат партиите кои се тепаат на чело на државните институции да бидат нивни кадри, наместо да се напредуваат стручните и квалитетните, вели Трпе Деановски од УПОС. Ако сакаме реформа во администрација, првиот закон што треба да се донесе закон за висока раководна служба, каде што ќе се ограничи, односно ќе се овозможи на владата да именува директори, генерални секретари, државни секретари, веќе тие функции да ги завршуваат професионалци. Прво тој закон, после овие закони. Не се проблеми вработените, проблеми се менаџерите, односно политичките партии, кои сами се вработуваат луѓе, кои сами носат одлуки без да консултираат никој друг. Драф верзијата на законот за висока раководна служба министерот ја најави за крајот на годината. Синдикалците посочија и други проблеми: дискриминација во зголемување на платите, долги дисциплински постапки и нетранспарентност.